И поздравете го Александар Антич да не повикува многу на војна за неговите милион евра, затоа што имаме повеќе причини за војна за кои е тој директно одговорен. Тие негови фори нека му ги продава на Калето, кој му овозможи 25 години да се изживува и да ограбува еден народ во име на лажни каузи и не знам какви измислици. Ако мисли дека со неговите закани за војна вечно ќе ја молзе и ќе ја ограбува држава, да му кажеме една ВМРОвска: подобро ужасен крај, отколку ужас без крај. Такви сме ние македонците, а стапот има два краја. Не може вечно да си во милостината, а се знае кој си и што си и се знае што прави твојата екипа. Не може, бре, да тортурираш цел народ и држава и да се вадиш на твоите спонзори. Траело 25 минути или 25 години, еден ден доаѓа крај, затоа што штитејќи го твојот грб, грбот на твојот спонзор Калето е доведен до нула. Денес македонците го мразат Калето и ДУИ само заради твоите ограбувачки и дискриминаторски дела низ сите овие години. Ти ја уништи Македонија, а тебе те поддржуваше Калето. Значи, директно се криви за твоето владеење. Ако те спасат и овој пат, јасно е дека сакаат да ја нема Македонија, затоа што Али и ДУИ се канцерот на оваа држава. Ако канцерот не се одсече, а веќе е длабоко метастазиран, оваа држава ќе умре. Веќе е полумртва и на апарати. Ти сакаш да продолжиме да ти бидеме робови. Македонецот одбива да биде роб на ДУИ и на секој што го поддржува. Завршен цитат. Нека игрите започнат, сите на своите места. Подобро гроб отколку роб. Ој, тачио, но зашто секаде у свет ги бркат на Албанци од работа, а? Вчера ми се јавувал оној дедо што не знае каде му е гс, каде му е глава, што го викат Бајден, изгубен па најден. И ми вика: „О, кај си бе, Бали?“ Ја му викам: „Не се викам Бали, еј, Бали компутар се тие други едни, јас се викам Али.“ Он вика: „Добро, Мали, слушај сега зошто те баварам. Имам проблем тука со твои астронаути.“ „Кои бе космонаути?“ му викам ја, мислиш пилоти имаме ние од Арачиново. „Слушај, Али“, ми вика тој дедото, изгубени случај. „Јас сум фачал и сум го пуштал короната 314 пути. Космонаути, тоа се руски збор. И тоа се руски летечи, Лајка, нели, Валентина Терешкова, нели, Јури Гагарин, имаш улица таму. Затоа немој да ми провоцираш како Кина со Тајван. Дали ти мене, господин Али, ми се јави пред година дена да ми честиташ улазак у Белата куќа?“ „О, паша зоти“, викам, „да, јас сум ти се јавил. Јас сум секогаш благодарен према Американци. Јас све правам, да не кажувам сега. Иначе, кога ќе имав машина за броење пари у канцеларија? Без Америка нема народни пословици. Како што е: „Cash is the king, Tache is the šupak.“ После Бајден ми вика: „Нели бе, Али, нели ти ми побара да вработам твои тројца астронаути у НАСА? Албанци астронаути, завршиле космологија на ШТУ, магистрирале летање змаеви на Приштина, докторирале I believe I can fly у Тирана со марихуана.“ Така ми вика овој претседников. Си правам мисла на главата, си викам: „Да бе, тачно, јас сум барал.“ Ја викам: „Валја да, така, таков високо квалификуван кадар нема да можеш да наоѓаш ни у најдобар универзитет у Америка.“ „Еј, па сега каков си ти, ти барав тројца да ми запослуваш. Не ти барав 30.000 како што му барав на СДСМ и на оној Зоги Тоги Апашоки, што ми запослил 50.000 луѓе. Еј, да видиш колку ми сака Зоги и Таче ми сака, бе. Оној бе Таче Коџак, го знаеш?“ „Слушај“, ми вика овој стариов Бајден, „не го знам кој ти е тој Коџак. Коџак умре одамна, ја памтам дека имав 50 години кога он се роди. Него, ало, Хјустон, мала речица, имаме проблем.“ „Каков проблем бе?“ му викам, „ска проблем со тебе, Бајден, жими мајка, само со Трамп проблем, со тебе еден deep shit, мислим, deep љубов, нема проблем, ја највише ви сакам тебе и Америка.“ „Има, има“, ми вика тој стариот, го гледам излапен. „Вчера летела ракета за Марс, што ја правеше НАСА 20 години и има проблем.“ „О, а честито“, му викам ја, „па на здравје да си дочекаме и марсовци на куќата.“ „Слушај, Баљи, да не ме дубиш ти мене, да си го дубиш таму Таче. Имаш ти голем проблем, брат. Ракетата летала без астронаути.“ Како бе без астронаути, што е тоа, некој дрон? Па кај ви се бе астронаути бе, еј, Америка, земја велика? Тоа ја тебе те прашувам бе, кај ти се астронаути? Овие што ги запосливме, ти што ми се јавуваше. Плата земале 2 години, не се појавиле на работа у НАСА ни еден ден. Што имаш да ми кажеш на тоа бе, еј, ми вика Бајден. О, си мислам на глава. Будала народ, бе, абе, тие требале да одат у работа, а? Абе, не разбирале децата, они мислеле треба од дома да работат, корона, морона. Ај, друг пат ќе одат на Марс, еј, Бајден, друг пат, што има врска? Како бе друг пат? Како бе друг пат, друг пат после 20 години почнал да ми се дере тој стариот будала што не знае да го промаши вратата. Абе, ако, викам, да се споразумемо сега, да се споразумемо. Еве, нека НАСА им дава плата 20 години, нека вежбаат по дома, па кога ќе требаат пак да летаат негде, ќе ми се јавиш, бе, ќе ми се јавиш. Ој, будала Американци сте вие, бе. Како бе да одат у работа, бе? Не се тие будали како Американци да одат у работа. Не може со толку дипломи да ги зимаш и да те прачат на Марс. Ќе те прачат у Хаваи, у Дубаи, у Малдиви. Тогаш ќе најдеш Албанци, ако ги најдеш, да ги прачаш таму. А плата мора да даваш, бе, сме давале беса, бе, сме ги запослувале луѓето. И слушај, Бајден, немој да ми нервираш, еј, ај јави ми се за 20 години. Ако си жив, јави се, нема проблем. Како ви се допадна оваа епизода, драги мои гледачи? Ви се допадна ли? Па знам дека ви се допадна, затоа што нашето мото е: никогаш немој да го изневериш вашиот гледач. Па уште ако е Македонец, нема поубав лезет кога ќе ве видам задоволни. Се гледаме во следната епизода на Прекутасевски шоу. Добре дојдовте во уште едно Прекутасевски шоу, во земјата на продадените души, каде што професорите и наставниците ги мамат како мали деца, додека доделуваат грантови од 1,5 милион евра на фирми на бивши премиери, во земјата каде што иднината зависи од УЧК, а не од нејзините граѓани. Во земја која е заложник на криминално корумпираната коалиција која буквално се иживува врз народот, кој едвај преживува со 100 денари на ден, а истите не вредат ни колку 50 денари поради идиотските поскапувања. Најмалку што можам да направам е да се обидам на мој својствен начин да укажам на девијациите, иако работата не е за смеење, туку за рикање. За крокодилски солзи, на, толкави солзи. Колку би сакал да направам една емисија во која 15 минути само би фалел некого, би ја фалел власта, би се гордел со власта, со државата, како ни дала да живееме, како не заштитила пред налетите на бугарскиот шовинизам, на грчкиот шовинизам. Таква држава да ја фалиш, да немам кого да критикувам колку би сакал. Како што вели, нели, оној стариот добар виц, ова е шоу за хумор и сатира, а не за научна фантастика. Па тогаш да почнеме со плескањето. Па-пау!